Јас би сакал само да кажам да се сторе нешто, еве се менјат влади, се менјат министри за земјоделство, да се насочи акцентот кон лозарот. Оти мене ме интересира, Кавадарци се знае, главен бренд е грозјето. Кога читам на социјалните мрежи дека во Швајцарија 1 килограм асталско грозје е 5,5 франци, сега не можем моментот да кажем колку е тоа денари, а кај нас е символична цената. Значи, моментот кога се доближе цената тука што е бедна, со таму западниот свет, не знам тоа како да го истолкувам, него треба цена да се постигне тука, а во супермаркети тоа е 5,5, ни тоа не може да го постигнем. Али бар да биде задоволен. Зборувам за исклучиво квалитетно грозје. Оноа што не е квалитетно, се разбира, не може да има цена. Али кај нас е сгрешено тоа со сега монополските цени на грозјето ги формираат олигарсите, знаеме кои се ги имат се визбите, и по таа линија сите останати му одговара таа откупна цена на штета на лозарот и тука ништо не се презима. Лозарите не се организирани, имаат така наречен лидер што играе по тие музички ноти и лозарот испаѓа предаден и како да ти кажам, незаштитен. Еве, ланската откупна сезона беше катастрофална. Катастрофална. Сега, нема род, али не се осеќа дека има проблеми во откуп. Помина лозарската берба, не се осети проблеми. Се си оде по некој терк. Значи, тука треба да се постигне цена и добро организиран откуп со нормално брза исплата.